Ангелска добрина на 10-годишната Ангела Гелева од Штип денес тргна за Холандија. Одличната петоодделенка од училиштето Славејко Арсов од населбата Баби пред извесно време останала трогната од борбата за живот на нејзин врсник во Холандија, па таа се одлучила нејзината долга коса да ја скрати и да ја донира. Јас мојата идеја ја добив од една емисија. Таму две девојчиња ја донираа својата коса, бидејќи нивниот брат починал од рак. Мене ми беше жал и јас сакав да помогнам. Каде, Ангела, ќе заврши твојата коса, каде ќе ја праќаш? По пошта и таа ќе стаса во Холандија и во едно здружение каде што прават перики за коса и некое дете ќе ја носи таа перика. Идејата на Ангела многу и се допаднала и во истиот момент одлучила 3 години внимателно чуваната коса да ја подари на дете од Холандија. Јас мојата коса ја чував 3 години и таа требаше да биде 30 сантиметри. Не ми е жал за мојата коса, бидејќи пак ќе порасне. Моментот на одлуката да го направи овој гест за Ангела е веројатно животен пресврт, бидејќи сватила дека со луѓето во несреќа не треба само да се сочувствуваш, туку и директно да помагаш. Оттука, 10-годишната ученичка испраќа апел до сите нејзини врсници. На другите девојчиња што имаат долга коса им препорачувам да ја скратат косата и да ја донираат, бидејќи на некој тоа многу им би значило.